Гости, почитувани претставници на медиумите. Науката е ѕвездата водилка на општеството и на цивилизацијата. Научните достигнувања применети во општеството носат прогрес и благосостојба. Задоволство е кога ќе се видат собрани луѓе од науката, стручни лица со големо знаење, акумулирано низ годините, работа кои презентираат трудови и разменуваат искуства за теми кои се од суштинско значење за енергетиката. Вие сте авангардата на општеството, а јас како еден од одговорните претставник на енергетската компанија која го претставува суверенитетот на Република Македонија, изразен преку работата на електропреносниот систем. Истовремено, имам обврска и задоволство да ве поддржувам во вашата работа. Од причина што тоа ќе донесе добробит на нашата заедница преку иновациите и подобрувањето на ефикасноста во нашето работење. Од тоа ќе имаат корист сите. Директна корист ќе имаат компаниите кои се директно вклучени во бизнисот со електричната енергија или се директно приклучени на нашата електропреносна мрежа. Индиректна корист ќе имаат и сите други правни лица кои имаат деловни односи со нашите директни партнери или корисници на нашите услуги, а крајната цел сепак се граѓаните да почувствуваат подобар живот. Очекувањата на нас, лицата кои раководиме со енергетските компании, од вас, луѓето од науката, се големи. Затоа што науката треба да го трасира патот на енергетиката без разлика дали се работи за електрична енергија, природен гас, нафта, енергетиката е основа на суверенитетот на секоја земја, основен предуслов и генератор за економскиот раст и развој. Клучен предуслов за создавање благосостојба за секоја национална економија. Вашето искуство, знаење, развивање на нови методи, алатки и модели се од пресудно значење за нашето работење. Вие, луѓето од науката и од струката, сте нашите очи со кои ние го гледаме светот. Без вашата работа нема за нас напредок, символично речено, ќе останеме слепи. Заради тоа, јавно ве охрабрувам да продолжите бескомпромисно со вашата работа. Ние сме тука за да ве поддржуваме секогаш. Целиот сет на деловни операции кои се интегрирани во МЕПСО задира во повеќе или во сите тематски панели кои се на агендата на вашиот симпозиум. За таа цел, сакам накратко да ви презентирам што работиме со цел да изнесам неколку факти во прилог на тезата дека вашата научна работа е пресудна за иднината на енергетскиот систем и особено на електроенергетскиот суверенитет на нашата земја. Нашите активности се фокусирани на три фронта: модернизација на мрежата, отворање на пазарот за електрична енергија, неговата интеграција во европскиот пазар и научниот развој, планирање и создавање стратегија за модернизација на мрежата преку реконструкција и ревитализација. Тековно, најзначаен процес е модернизацијата на преносната мрежа, во која се вклучени изградба на пет нови далеководи на постоечките траси, модернизација на осум трансформаторски станици кои се од суштинско системско знаење, како и најголемиот инвестициски проект, електроенергетското поврзување меѓу Република Македонија и Република Албанија, со нов 400 киловолтен далековод и за неговите потреби нова трансформаторска станица во близината на Охрид. Отворивме нов инвестициски фронт кој започна со модернизацијата на трафостаницата во Дуброво и ќе интензивира со сите проекти кои сега ги набројав. И тоа ќе се случува наскоро. Нашиот предизвик е значајно да ја подобриме доверливоста на електропреносната мрежа и стабилноста на електропреносниот систем. Нашата цел е сите наши корисници непрекинато да се снабдуваат со квалитетна електрична енергија. Отварањето на пазарот на електрична енергија е процес кој трае неколку години и ќе трае континуирано додека не ја постигнеме целта, а тоа е транспарентни ценовни сигнали кои се резултат на понудата и побарувачката за електрична енергија, постигнати на организиран пазар наречен берза на електрична енергија. На ова поле ги следиме препораките на Европската енергетска заедница, Европското законодавство, го основаме операторот на пазар на електрична енергија како независен правен субјект кој наскоро треба да формира берза, кој потоа ќе направи маркет каплинг со берзата со соседна Бугарија, за што веќе склучивме меморандум за разбирање и работиме на подготовките. Нашата крајна цел е за сите учесници на пазарот за електрична енергија да обезбедиме еднакви услови и со тоа да ја зајакнеме конкуренцијата меѓу нив, што ќе донесе квалитетна услуга со конкурентни цени на електричната енергија. Научната дејност секогаш била дел од МЕПСО. Нашата посветеност кон науката и планирањето на иднината ја артикулираме преку Одделот за инвестиции и развој. За да ви доловам колку внимание посветуваме на науката, сакам да истакнам дека со новата систематизација, која стапи во сила од почетокот на овој месец, анализите, планирањето, одржливоста, развојот и финансирањето, кои беа распоредени во различни меѓусобно независни организациони единици, ги консолидиравме во Одделот за развој и инвестиции. Можам, без лажна скромност, да кажам дека тоа е кремот на МЕПСО, затоа што планирањето на иднината на преносната мрежа е најкомплексната задача, оти подразбира утврдување на најголемите идни предизвици, нивно артикулирање во развојни проекти и продукција во студии. Токму во таква студија започнавме да работиме пред неколку дена во соработка со консултанти. Резултатите и решенијата во студијата ќе го одредат правецот во кој се движиме во иднина. Почитувани пријатели, со задоволство сакам да го прогласам овој научен симпозиум за отворен. Уште еднаш да ве поздравам и ви посакам успешна и плодна работа. Ви благодарам.